Royal Oaks Blues Cafe. Представува музичка соработка меѓу двајца добри пријатели. Шеесетгодишната Труди Лин во родниот Хјустон и околината е позната како прва дама на блузот. Стив Крейс дошол во Хјустон пред 25 години од Лонг Айланд, Њујорк и многу научил за музиката од Лин и други ветерани на блузот. Како резултат, сега тој понекогаш ги учи другите како да свират. Неговите снимки се најдоа на музичките листи. Но големо задоволство му е да соработува со неговата долгогодишна драга пријателка. That's true love. Труди е одлична и од секогаш сум го знаел тоа. Чест ми е да бидам во нејзино присуство и со неа на сцената. Лин му пристапио на Крейс пред околу една година со идеја да преработи некои снимки од жени музичари од пред 80-ти на години. Сакав да ги изведам овие стари песни од 20-тите и 30-тите години и така се роди овој албум. Обајцата велат дека биле фасцинирани од моќните емоции во блузот. Веројатно снимивме 12 песни. Во еден ден. Снимањето за нивниот нов албум треба да започне во февруари.